Едни влегуваат, други излегуваат. Струмица го слави патрониот празник на градот Светите 15 Ивериополски свештеномаченици. 11 декември, вратата од црквата Свети 15 е отворена за сите верници. Река од граѓани одеа кон Божјиот храм, палеа свеќи и се молеа за здравје и Божја милост. Струмичани се горди на својата традиција. Со овој култ кон 15-мината маченици уште еднаш се докажува значењето на градот кое го имал низ историјата. Да бидеме благословени, Свети 15, кој ќе влезе да му даде здравје, мир, нафака, се најубаво. Свети 15 е свет празник. Сите светии се тука. Сите Свети 15 се тука. На кој светија да се помолиш, Господ ќе му помогне. Многу голем празник. Многу голем, многу го сакам Свети 15. Господ да дава здраве на сите и на нас. Ама многу ми значи, Свети 15 начува на цела Струмица и цела околија. Таков убав град, такви убави луѓе. Тај празник најубав. И за тоа да идеме да се потсетиме. И убав ден, свет ден, постиме се цела недела со домакино, причестиме се. И тоа е едно нешто убаво за сите луѓе на Македонија, а посебно за нас струмичаните тука. Многу убав, многу убав ден. Свечен, убав. Што да ти кажам? Живи и здрави, моите години да ги носат. Јас сум 89. Денот на Струмица, патронот на градот и заштитниците на овој регион, 15-мината маченици кои го дале својот живот за верата Христова. Во раните утрински часови се одржа свечена литургија. Голем празник, навистина, поготово за Струмица, како што рековте, заштитници на градот Струмица, маченици кои што ги нарекуваме Свети 15 Ивериополски свештеномаченици, древното име на градот Струмица. Живееле некаде во трети век, меѓу нив имало и оци кои што присуствувале на Првиот Вселенски собор, ѓакони, презвитери и обични монаси. Живееле блиску до Струмица и го евангелизирале и го покрстиле местното население. Тогаш и го сведочеле Христос не само со својот живот и со своите дела, со својот свет живот, туку го посведочиле и со својата маченичка крв. И благодарение на тоа, на нивно страдање, како што вели еден древен светител, дека крвта на мачениците е семе од кое што се раѓаат и никнуваат новите христијани. Светите 15 Ивериополски свештеномаченици се христијански светци и маченици. Своите животи во име на христијанството ги загубиле во времето на римскиот император Јулијан Отпадник. Биле пронајдени мачени до смрт и погребани во градот Тивериопол, денешна Струмица. Денеска од страна на Македонската православна црква и православниот свет, нивното дело се чествува на 11 декември.